Веќе 4 години забавено се одвиваат градежните активности на православниот храм Свето Благовештение, што започна да се гради во 2010 година на Драчевик. По покривањето на кровните површини, беше започнато и поставувањето на фасадата од украсен камен на јужната страна. Во меѓувреме, работите се прекинати, а изведувачот на градежните работи се повлекол. Преостанатиот градежен материјал останал во дворот на црквата, но неофицијално се дознава дека поголем дел е украден или оштетен. Откако приватни стопанственици одделија средства за завршување на фасадата, работите не се одвиваат според очекуваната динамика. Пред 2 години и општината од буџетот издвои околу 840.000 денари за набавка на материјал за покривот, но натамошното комплетирање на изградбата е запрено поради недостиг од донации. Од локалната самоуправа немаат ингеренции во изградбата на објектот, а задача на црковниот одбор е да бара можности и решенија за негово комплетирање. Парцелата на која се гради новиот храм е со површина од над 5500 метри квадратни. Архитектонско-урбанистичкиот проект предвидува покрај црква да се изгради и камбанарија, а според предлог идеите што беа дадени од Кочанскиот соборен храм Свети Ѓорги, неопходни се и кујна со помошни простории. Инаку, камен темелникот на храмот беше поставен во октомври 2010 година, а идејата за негова изградба беше поддржана и од Брегалничката епархија. Образложението тогаш беше оти постоечкиот храм Свети Ѓорги е претесен за православните верници од целиот град.